Почитувани, дозволете да го изразам моето задоволство од одлуката која што денес тука ја слушнавме. Скопје станува Европска престолнина на култура за 2028 година. Сакам да му честитам на град Скопје, на градоначалничката Даниела Арсовска, на тимот кој што ја подготви апликацијата, како и тимот кој што ја финализира апликацијата, која што во текот на вчерашниот ден ја презентиравме тука пред комисијата која што требаше да ја донесе денес одлуката која што беше донесена. Денес културата уште еднаш покажа дека е над поделби и уште еднаш денес покажавме дека нашата култура и тоа како има корени и тоа како може да се носи со европските вредности. Владата и Министерството за култура на Република Северна Македонија застанаа цврсто и одлучно и без никакви двоумења зад оваа одлука да учествува заедно во подготовката со град Скопје за оваа кандидатура, со што ќе имаме можност да покажеме дека во 2028 година и тоа како заслужуваме да бидеме дел од европското семејство и тоа како имаме какви вредности да споделиме. Им честитам на сите и сега да се фатиме за работа.